Имавме пријатно искуство со претставник од бизнис заедницата во државата. Не го познавам човекот, контактиравме телефонски и се изнаслушав навреди, пцовки и закани. Индикативно беше тоа што веднаш штом се претставив со име и презиме и медиум со кој работам, започна тирадата. Веројатно веќе беше запознаен со нашата работа. Серија, мини серија од написи за еден комунален проблем во Куманово, за кој граѓаните постојано ни пишуваа, ни известуваа, ни праќаа слики, надавајќи се дека ако го одржат прашањето во медиумски фокус, ќе дојдат побрзо до соодветно решение на нивниот проблем. Заканите беа упатени лично кон мене. Дури ми рече дека да го запомнам, дека добро ќе ми наштети и ми вети дека ќе ми наштети, алудирајќи на тоа дека намерно работам против локалната власт во Куманово, дека некој ме плаќа за тоа, за да ја дискредитирам токму локалната власт и нејзината работа во Куманово. Секако дека во тој момент тие закани ме вознемирија, не ми беше сеедно, а и до ден денеска се чувствува некоја нелагодност кога ќе помислам на тоа. Во секој случај помина извесно време, мислам дека сето она беше изречено во афект, дека ништо од тоа нема да се реализира, ама повторно ќе речам, не е сеедно кога ќе се навратам на тие моменти. Морам да признаам дека во таа ситуација ни јас не се снајдов најдобро, но бев изненадена и затечена од експлозивноста на неговата реакција во дадениот момент.